Во реакцијата на Одделението за јавни дејности на општина Кочани по повод информацијата за користењето на спортските сали во Кочани се вели: Почитувани граѓани, ги разбираме вашите реакции во врска со користењето на спортските сали во Кочани, градската со која управува Основното училиште Свети Кирил и Методиј и училишната Никола Карев. Општината Кочани ви информира дека тие во моментот не работат од следниве причини. Учениците како главни корисници се на зимски распуст, што значи дека училиштата, а со тоа и салите не се загреваат, а одсутни се и лицата што одржуваат хигиена и ред во нив. Спортските клубови што досега ја користеа градската спортска сала не ги измирија долговите, поради што нема обезбедено финансиски средства за лицето задолжено за одржување на салата по завршување на наставата и за време на викендите. Активностите на најголем дел од спортските клубови и здруженија мируваат, па економски е неоправдано салите да бидат отворени за случајни корисници со рекреативни цели. Само да потсетиме дека салата Никола Карев од март до јуни минатата година промотивно бесплатно беше ставена на располагање на рекреативците и клубовите, а првенствените натпревари и сега не се наплатуваат. Во врска со користењето на салата за хуманитарни цели, потребно е барем два дена однапред да се побара изнајмување, со цел на време и безбедно да се организираат и реализираат настаните во неа. Општина Кочани информира дека салите ќе бидат отворени со почетокот на второто полугодие. Приоритет при издавањето ќе имаат спортските клубови и здруженија што ќе ги подмират долговите, како и по принципот прво побарување. За користење на салата Никола Карев пак приоритет ќе имаат клубовите што ќе ја користат за тренирање ракомет и одбојка. Општината е подготвена да ги отстрани сите организациски недостатоци и да ги обезбеди сите неопходни услови за користење на салите, но нејзините корисници да ги почитуваат условите под кои тие се издаваат.